Денеска свечено беше пуштен во употреба новиот центар за комуникација и односи со корисниците кој се наоѓа во управната зграда на комуналното јавно претпријатие Водовод. Центарот за комуникација е дел од проектот за третман на отпадните води кој финансиски е подржан од владата на Швајцарија, локалната самоуправа и од собствениот буџет на комуналното јавно претпријатие Водовод. Директорот Андре Киров го истакна значењето на ставање во функција на ваков центар кој ќе ги подобри услугите за корисниците. И самата реализација на овој проект уште на почетокот се волочи потребата од подобрување на административниот дел на комуналното јавно претпријатие и од страна на менеджерскиот тим на комуналното јавно претпријатие, меѓутоа и од страна на швајцарските консултанти. Од овие причини во рамките на така наречената follow-up фаза се јави потребата од воспоставување на еден центар за однос за корисници. Самиот центар беше прилагоден и направен комплетно од страна на комуналното јавно претпријатие, кој што воедно представува и финанска контрибуција кон во рамките на овој проект. Преку овој центар, како што е замислен, значи целокупните поплаки, барања, жалби, склучување на договори за комунални услуги, склучување на договор за одложено плаќање да се спроведуваат преку овој центар на корисници. Со ова веќе нашите корисници нема да чекат предолги редови, нема да губат повеќе време во решавање на нивните проблеми во тој дел. На денешното официјално пуштање во потреба присуствуваше и представник од швајцарскиот државен секретаријат Клиф Хамер, кој истакна. Водовод обезбедува 24/7, 365 дена водоснабдување, кое е од витално значење, и услуги за одведување на отпадни води до граѓаните, до деловните субјекти и до индустријските клиенти. Без доволно вода со добар квалитет, здравјето на граѓаните, како извршувањето на економските активности, може негативно да бидат погодени, и без собирање и третман на создадената отпадна вода, ќе им се наштити, ќе им се нанесе штета на екосистемите на водните текови кои што ги примаат тие води. Со цел Водовод да ги подобри ефикасно овие услуги, сега и во иднина, сите клиенти исто така треба да допринесат за тоа. Најпрво со вреднување на овие услуги и редовно плаќање на издадените фактури. Второ, да бидат внимателни со употребата на скапоцениот извор, тоа што нема да ја трошат безпотребно водата за пиење и нема да фрлаат отпад во канализационниот систем кој што не припаѓа таму. И трето, треба да известуваат за секој вид на проблем поврзан со услугите на водовод, така да вработените можат навреме да го отстранат. Добар и функционален однос со корисниците е од клучно значење. Со воспоставување на овој наш нов центар за односи со корисници, Водовод ја презеде врската за понатамошно подобрување на овој однос. Нови и подобрени услуги ќе бидат понудени на корисниците кои ќе подржат финалната цел на Водовод, да обезбеди квалитетни и достапни услуги кои што ќе бидат одржливи. Градоначалникот Илиев се заблагодари на сите кои што учествуваа во реализацијата на овој проект, како и на швајцарската влада за поддршката во унапредувањето на услугите и на односите во соседницата, како и за подобрување на работењето на комуналното јавно претпријатие Водовод.